Почитувани пратеници од првиот состав на собранието, почитувани присутни дами и господа, денес кога прославуваме 30 години од независноста, имаме повод и најдлабока причина да изразиме благодарност на генерацијата која ги постави фундаментите на македонската државност. Во изминативе децении беа одликувани првиот председател на републиката, Киро Глигоров, и првиот председател на владата, Никола Клјусев. Денес, со орден 8 септември, искажуваме почит кон пратениците во Собранието на Република Македонија во мандатниот период од 90 до 94 година и на првиот председател на тоа собрание, господинот Стојан Андов. На овој 30 годишен јубилеј, на нашиот трет Илинден, би сакал накратко да се осврнам на три важни аспекти кои, според мене, говорат за историската улога на пратениците и председателот Андов во изградбата на самостојна и независна македонска држава. Повеќе партиските парламентарни избори во 90-та беа нашето прво демократско искуство. Во тој прв парламентарен состав, 11-те парламентарни партии и тројцата независни пратеници понудија различни визии, мислења и ставови за еднината на државата со интензитет до тогаш невиден кај нас. Вториот аспект е внатрешниот контекст и надворешното обкружување со кој се соочија тогашните пратеници. Во тоа бурно време на крвав расплет на југословенската криза, како држава се соочивме со сериозни безбедносни закани и со политички притисоци и блокади за меѓународното етаблирање на новата држава. А сето тоа пропратено со длабока економска криза, висока инфлација и невработеност. Но трето и најважно е што токму во тие турбулентни времења, политичкото раководство, вклучувајќи ги и пратениците и председателот на собранието, се сплотија околу клучните прашања. Наспроти сите политички и идеолошки разлики меѓу себе, тие успеа да се обединат околу државните интереси: независноста на државата, демократскиот политички систем, еквидистанцата кон сите соседи и евроатланската ориентација во нашата надворешна политика. Првото плурално собрание ги избра првиот председател и првата влада на републиката, ги донесе клучните акти, меѓу кои декларацијата за сувереност и одлуката за распишување на референдум. На референдумот на 8 септември, македонските граѓани го искористија своето неотуѓиво право на самоопределување и помирен и демократски пат се изјаснија за самостојна и суверена држава Македонија. Врз основа на таа јасно изразена волја на народот, собранието донесе устав, ја воведе новата национална валута, денарот и усвои неколку битни системски закони. Пратениците од првиот состав со едногласна одлука визионерски се определија за членство на нашата земја и во НАТО и во Европската унија. Од тоа не само што ги постави основите за изградба на нов правен политички и економски систем, туку го започна и процесот на демократска консолидација на младата држава. Најголемиот дел од овие одлуки беа носени со ентузијазам и единство за какво денес, за жал, можеме само да сонуваме. Почитувани пратеници, драги пријатели, немам ниту најмала намера да ги идеализирам тие рани транзицијски години, меѓутоа сите грешки и пропусти, што се нормални за секоја млада демократија, не можат да го намалат значењето на вашата генерација политичари и пратеници. Зато овој голем јубилеј, со кој денес се гордееме сите, посебно ви припаѓа вам и на вашите колеги од собраниските клупи кои повеќе не се меѓу нас. Многу повеќе од многумина други, вие сте заслужни за тоа што имаме независна држава. Денес сме тука собрани во името на сите македонски граѓани да ја изразиме нашата искрена и длабока благодарност и почит кон вас. Верувам дека освен со орденот 8 септември, нашата благодарност кон првиот пратенички состав можеме да ја искажеме на еден многу посуштествен начин. А тоа е како да го следиме вашиот пример и преку политичко и граѓанско помирување одново постигнеме единство околу најважните прашања за еднината на Република Северна Македонија. Ова е необходно за да покажеме политичка зрелост, каква што доликува на држава членка на НАТО, која чека датум за почеток на преговори за членство во Европската унија. Но уште поважно, ова од нас, актуелната генерација политичари, го очекуваат македонските граѓани, за чии што интереси сигурно не работиме, ако во политичката арена приоритет ни се само нашите лични и партиски интереси, наместо националните и државните. Почитувани присутни,
Време е 30 години подоцна да собереме сили и угледувајќи се на таа прва генерација пратеници да изградиме единство околу виталните интереси на граѓаните. Клучна специфика на секое зрело, слободно и демократско општество е токму способноста низ институциите и процедурите на конструктивен начин да ги надминува политичките разлики и несогласувања. А стожерната институција за тие дебати е нашиот дом на демократијата, собранието на Република Северна Македонија. Да работиме на приближување на нашето соевропското законодавство не само формално, туку суштински преку почитување на принципот на владење на правото и на слободите и правата на секој човек. Само така се гради праведно и слободно општество на еднакви граѓани, независно од етничката, верската или која било друга припадност. Со таа мисла, на самиот крај, дозволете ми уште еднаш во името на македонските граѓани да ја изразам нашата благодарност и почит кон пратениците и председателот на првото повеќопартиско собрание во првите најважни и најтешки години од нашата независност. Ви благодарам.